Почитувани граѓани, граѓаните на Струмица знаат кој е Зоран Заев и што тој направил за општина Струмица. Рејтингот кој Зоран Заев го има меѓу граѓаните на Струмица покажува колку тој успешно работи и неговите дела се видливи секојдневно и на секој чекор во Струмица. Впрочем, и комуникацискиот центар на ВМРО-ДПМНЕ ја потврдува успешноста на Зоран Заев и ја признава огромната предност која се мери во двоцифрена предност пред кандидатот на ВМРО-ДПМНЕ. Почитувани сограѓани, на актуелната струмичка изборна сцена вие имате и алтернатива. Таа алтернатива се вика Васил Пишев, поранешен губитник кандидат на локалните избори предложен од политичката партија МАК. Имено Васил Пишев во својата изборна програма зборува за инвестиции, зборува за проект за привлекување на инвеститори од странство, од дијаспората. Почитувачи и неподдржувачи на алтернативата Васил Пишев, а членови на ВМРО-ДПМНЕ, во целост ја поздравуваме и оправдуваме вашата одлука. Господине Пишев, одговорете ни прво, во колку партии сте членувале? Потоа, ве прашуваме, како тоа, вие како антички Македонец и како пратеник во Собранието на Република Македонија поседувате личен имот од 200 метра квадратни во Република Бугарија? Потоа прашуваме, како тоа, семејството на античкиот Македонец Васил Пишев, а претставник на народот во Собранието на Република Македонија, има уште еден стан во изградба од 653 метри квадратни во Република Бугарија? Ве прашуваме, господине Пишев, како планирате да привлечете инвеститори за развој на Струмица, ако и вие лично, а и како пратеник, не верувате во економската политика на Груевски и своите пари ги инвестирате надвор од Република Македонија? Зошто семејството на античкиот Македонец Васил Пишев поседува луксузен хотел под знамето на Република Бугарија, а не изгради таков хотел во Македонија и вработи македонски граѓани? Дали, почитувани граѓани, треба да изберете градоначалник за Струмица, чии дела и проекти се во Бугарија? Почитуван господине Пишев, иако потегот е ваш, сепак останува да виси прашањето: зошто не се кандидиравте за градоначалник на Благоевград во Република Бугарија? И на крај, господине Пишев, ако верувате во вашата победа, зошто не дадете оставка на функцијата пратеник во Собранието на Република Македонија? И уште еднаш потсетуваме, бидејќи на многу упатени прашања, апсолутно никаков одговор немаме добиено ниту од кандидатот за градоначалник Васил Пишев, ниту од неговата партија, нашиот кандидат за градоначалник, Зоран Заев, сѐ уште стои на повикот за дуел. И на крај, Струмица знае зошто на Зоран Заев ќе му го даде третиот градоначалнички мандат. Ви благодарам.